Термин за вести на КТВ. Добро вечер. Стартуваа со работа петте мини хидроцентрали на хидросистемот Бошава. Покрај производството на електрична енергија, Кавадарци добива и дополнителни 150 литри вода за пиење и наводнување. И официјално денеска беа пуштени во работа петте мини хидроцентрали што во изминативе години се градеа на хидросистемот Бошава. Годишно овие централи ќе произведуваат 33 милиони киловат часови електрична енергија. Се изградија преку јавно-приватно партнерство помеѓу водостопанство Тиквеш и колектор Турбоинститут од Словенија. Во работа ги пуштија заменик министерот за земјоделство, шумарство и водостопанство Ванчо Костадиновски, државниот секретар во Словенечкото министерство за економија Клемент Потисек и високи представници на колектор и турбоинститут. Овој повеќе наменски проект покрај електрична енергија ќе обезбеди дополнителни количини на вода за пиење и за наводнување. Овој проект е пример, позитивен пример, како треба да функционира едно јавно-приватно партнерство. И што тоа овозможува? Значи, инвестирани 20 милиони евра во реконструкција на стар канал и изградба на нов канал. Се добиваат за граѓаните дополнителни 150 литри на вода во каналите за водоснабдување, значи таа вода е наменета за правенствено, за пиење за жителите од овој регион и нормално покрај наводнувањето на 1300 хектари се овозможува, со оваа количина на вода се овозможува и дополнително наводнување на 300 хектари земјоделска површина. Можам да кажам дека со реализацијата на овој проект, кој што е позитивен пример, нема да застанеме тука како влада на Република Македонија, туку ќе продолжиме и понатаму со инвестирање и од собствени средства, кои што спомнав, со буџетски средства од 200 милиони евра во изградба на нови водостопански објекти, меѓутоа и во реконструкција на постоечки објекти во водостопанската инфраструктура, бидејќи од огромно значење за земјоделието, бидејќи се губат значени количини на вода, не се искористени рационално, а со тоа губат и во моментот водостопанските предпријатија, водостопанството на Република Македонија, а губат исто така и нашето земјоделие заради тоа што не завршуваат на вистинските површини за да можат да произведат повисок принос, да има повисок принос и да има поконкурентно земјоделие. А јас би сакал само да потенцирам дека ваков вид на инвестиции во обновливи извори на енергија за производство на електрична енергија, значи област која што е од огромно значење не само во Република Македонија, туку и широко и во Европа и во светот во последниот период, е во значителна мера го подобрува и енергетскиот биланс на Република Македонија со тоа што го зголемуваме процентот на учество на обновливите извори на енергија во всевкупното производство на електрична енергија во Република Македонија, со што се подобрува и имиџот на Република Македонија со рационално искористување на обновливите извори на енергија за производство на електрична енергија. Државниот секретар во Словенечкото министерство за економија ја поздрави соработката помеѓу партнерите од Македонија и Словенија, нагласи дека таа е пример за успешната соработка меѓу двете земји. Поздравлени, увеселија ми. Ме признава големо задоволство што денес бев присутен на овој фантастичен настан, кај што е добар пример за една добра соработка на јавно-приватно партнерство помеѓу колектор, Турбоинститут и се разбира локарните партнери од Македонија. Пред се ми представува посебно задоволство затоа што се работи за чиста енергија, така наречена зелена енергија, односно енергија која што е произведена од хидроцентралите. Ми представува уште поголема чест што денеска се сведоци на еден одличен резултат на соработка помеѓу македонски и словенечки предпријатија и се надевам дека во иднина ќе видиме сведоци на уште повеќе такви проекти и таква соработка. Градоначалникот на Кавадарци Александар Панов искажа задоволство од тоа што проектот за искористување на водниот потенцијал од хидросистемот Бошава е веќе успешно реализиран. Бенефитите се многу големи. Секогаш зборуваме за мултинаменска, односно повеќе страно искористување на водните ресурси. Нели, во овој случај имаме вода за полевање, вода за производство на електрична енергија, вода за пиење, меѓутоа досега не сте спомнале дека Кавадарци па и Глишич и Марена веќе не га чувствуваат непријатната миризба од реката Луда Мара, односно да континуираниот проток на реката повеќе не создава таква непријатна миризба која што беше една од честите замерки на луѓето од Глишич и на луѓето од целото Марена.
Би сакал ево од мое лично име да честитам и на изведувачите. Еден од најголемите компании од Кавадарци, градба Промет, беше оној кој што ја изведуваше оваа работа. Компанијата Пескаравел од Велес исто така беше една од рамноправните компании и многу други помали и ситни компании кои што заедно со својата стручна помош, па и логистика на терен, успеа да ги изградат овие пет мини централи кои што не кореспондираат со името мини централи. 11 мегавати се многу повеќе од оној 1, нешто мегават кој што јавното предпријатие комуналец го има сега на располагање. И мислам дека во 100% ги искористивме сите водни потенцијали кои што доаѓаат по цевовод. Сега почнавме да барам и во ситното уште одреден бенефит и еден од следните чекори на нас како локална самоуправа ќе биде изградба на пета мини централа на веќе постоечките, оние 4 на јавното предпријатие комуналец. И размислуваме за еден иден капитален проект, а тоа е реконструкција на цевководот на водоснабдителниот систем Лукар, кој што најверојатно со јавно-приватно партнерство ќе го дадеме на користење на некој кој што ќе го зголеми капацитетот на постоечките централи, а и со тоа ќе обезбеди една повластена цена на она која што ја добива јавното предпријатие комуналец. Директорот на водостопанство Тиквеш Љубе Димов нагласи дека проектот за хидросистемот Бошава и изградбата на централите чини 20 милиони евра. Проектот за енергетско искористување на хидросистемот Бошава, во претходните говорници беше кажано дека се работи за стар хидросистем Бошава, изграден во далечната 57 година, така да што пред да се почне со овој проект, по тој канал се пуштаа 600 литри во секунда, а сега пуштаме 2,8 метри кубни вода. Значи, кои се бенефитите од ова јавно-приватно партнерство? Бенефитите се тие што со од страна на приватниот партнер беа обезбедени финансиските средства да може да се изврши комплетна реконструкција на каналската мрежа во должина од 24 километри, да се изврши комплетна реконструкција на тирелскиот зафат на река Бошава, да се направи нова прекидна комора, 10 километра затворен цевковод со профил ФИ 1600, како и нова 9 километра линија за наводнување и за наводнување и за вода за пиење за град Кавадарц. Значи, со оваа нова линија ќе донесиме некаде околу 150 литри вода во секунда за Кавадарци за пиење и за наводнување, и со тоа имаме моментално Кавадарци инвестиција што во наредните 30 години Кавадарци ќе нема никакви проблеми со водоснабдување. Имаме два паралелни системи, едниот е Лукар, кој носи 240 литри вода за град Кавадарци, а другиот е овој од системот Бошава, каде што ќе носиме 150 литри вода у секунда за пиење. Значи, независно од еден до друг од овие два цевковода, ако се направи хаварија, другиот се пушта во употреба, ни еден ден не може Кавадарци да остане без вода за пиење. Исто, централите се 5 централи со максимална инсталирана моќност од 11 мегавати, годишно производство на 33 милиони киловат часови електрична енергија, и бенефитот, како што спомна градоначелникот, е тој што критиките во последните денови што ги слушаме дека нашата река почнала да носи нанос, значи тој нанос доаѓа од големите количини на вода, 2,8 кубика вода што оди по Луда Мара, тоа е една од причината, а пред некој период не критикува дека Луда Мара не може да ги однесе и нашите фекалии. Така да, како што кажав, овој проект е прв проект со вакво јавно-приватно партнерство и е повеќе нанески. За првите 11 години имаме 4%, а наредните 16 имаме 11%, значи просек 8% во целиот период, а периодот на концесијата е 27 години, да. Сојузот на борци од Неготино денеска одбележа 71 година од загинувањето на првоборецот од Неготино Тодор Тодорачо Гечев Пекарев. Со положување на свежо цвеќе на спомен бистата поставена пред општинската зграда, представници од Сојузот на борци од Неготино денеска одбележаа 71 година од загинувањето на првоборецот од Неготино Тодор Тодорачо Гечев Пекарев. За животот и делото на Пекарев пред присутните говореше Блажо Настов, член на председателството на Сојузот на борци од Неготино. Дозволете ми најнапред од името на Обштинскиот одбор на Сојуз на борците да ве поздравам и да ви се заблагодарам за денешното присуство, за да му оддадеме почит
на нашиот херој Тодорачо Гечев Пекарев, кој го положи животот во народно-ослободителната борба на Македонија во периодот 1941-1945 година. Денеска, на 29 октомври 2015 година, се навршуваат 71 година од загинувањето на познатиот правдолюбец и човеколюбец од Неготино, храбниот, молчеливец, комунист и политичар и политички комесар Тодорачо Гечев Пекарев. Роден е на 15 октомври 1915 година, кога покрај Вардар се уште се слушаа силни експлозии. Војува бугарите и србите, тогаш во Неготино влегува бугарите, а во 1918 година дојдува новите ослободители србите. Од малата нивичка што ја имаа Тасо и Донка, таткото и мајката Тодорачо и ја сеја со жито, а сусам и леча тешко можеше да се прехранат, затоа Тасо се вработи во една бакалница. Додека одеше на училиште, Тодорачо во слободното време им помагаше на родителите. По завршувањето на четирите одделенија, не продолжи со учењето. Во меѓувреме умре и татко му, а тој, како слабичок, ја презеде грижата за семејството. Аргатувањето по туѓите ниви беше главен извор на преживување. Извесен период работеше во фурна и таму ја запозна идната сопруга Цвета. Покрај работата, често сврталиште му беше читалната, а можеше да се види и во аматерскиот театар и спортското друштво Тиквеш. Тој се повеќе созрева како револуционер, а во 1937 година беше поканет да присуствува на состанок со напредните младици од Неготино, со кои потоа постојано се дружеше и соработуваше. Читаа напредна литература и се информираа за актуелните политички прилики и настани. Активно учествуваше во штрајкот на работниците на патот Градско Демиркапија. Летото 1942 година беше повикан на воена вежба со цел 3 месеци да биде одсутен од Неготино. Во тоа време се роди неговата ќерка. Кога се врати од вежба, тој активно се вклучи во подготовките за вооружена борба. На 10 мај 1943 година излезе првата група партизани од Неготино, а во неа беше и тој Тодорачо Гечев. Тој ги преживеа сите борби, блокади, заседи преку кои поминаа одредот, батальонот Страшо Пинџур и втората бригада во кои Пекарев е политички раководител. Кога се формира 11-тата бригада, тој стана неизин заменик политички комесар. Во средината на октомври 1944 година, неговата бригада доби задача да се упати кон Прилеп. Пекарев користи прилика на минување покрај Неготино да се види со сопругата и двегодишна ќерка. Не помислуваше дека тоа ќе им биде последна средба. На 29 октомври 1944 година неговата бригада зазеде позиција во реонот на селото Крстец пред Плетвар. Во непосредна близина на Пекарев падна граната и едно парче го погоди во вратот. Пекарев беше мртв, загина без да офне, достоинствено, тивко, борбата за него заврши. Злободата задоцни 3 дена, толку колку правдолюбецот од Неготино, храбиот воин и партизански раководител, да не стигне на целата да се врати кај Цвета и Маричето во Неготино. Како знак на незаборав на неговиот светол лик и дело доби споменица 1941 година на 29 ноември 1950 година. Тодорачо, како што популарно го нарекувале во Неготино, бил задолжен за работата со аркатите и работниците во местниот комитет на комунистичката партија на Југославија за Неготино. Во тие услови Тодорачо неуморно работел со занаетчиите и работниците за разобличување на окупаторот и неговите цели и создавање на невооружен отпор против него. Од распаднатата војска на Кралството Југославија на неготинскиот терен останало оружје и муниција и започнале активно за нивно собирање и складирање, а за да го оттргнат од активностите на овој терен, бугарските власти го испратили на вежба во Бугарија.
Во Неготино и Неготинско се вршеле интензивни подготовки за вооружена борба, односно одење во партизани, каде бил испратен во стројот на Тиквешкиот партизански одред Добри Даскалов, каде го добил прекарот Пекарев. По кратката средба со своите најблиски по наредба заминал на борбени позиции во реонот на Плетвар. Борбата на Пекарев завршила, пред конечно таа да заврши, а слободата за него задоцнила само неколку дена. Загинал токму на овој ден 1944 година во реонот на Плетвар. Молчаливиот и правдолюбецот, како што го нарекувале борците од Неготино, храбриот воин, омилениот партизански раководител Пекарев, не ја дочекал слободата на својот град Неготино и својата намачена Македонија, но се вградил во нејзините темели. Во рамките на кампањата против пушењето денеска се одржа предавање за вработените во Фени Индустри со професорот Моме Спасовски од Институтот за социјална медицина. Во континуитет на предходните активности и предавање за кардиоваскуларните болести, холестеролот, стрес, здрава храна и потреба од физички активности, со денешното предавање во рамките на кампањата против пушењето се заокружи еден циклус во грижата за здравјето на вработените, која го реализира компанијата Фени Индустри. На тема пушењето денеска пред вработените беше поканет да говори професорот Моме Спасовски, раководител на Институтот за социјална медицина при Медицинскиот факултет во Скопје. На почетокот на присутните им се обрати Лазе Филипов, менеджер во секторот за производство. Тој истакна дека во визијата и насоките за развој на компанијата, помеѓу другото, се акцентира највисок степен на грижа за здравјето на вработените и нивната безбедност при работа. Компанијата ги обезбедува сите предпоставки, како законски, така и повеќе, отколку што бара законската регулатива во процедурите кои ја вклучуваат грижата за здравјето на вработените, да внесува нови модели и современи сознанија добиени врз релевантни информации од компетентни институции. Професор Спасовски, дали пушењето е оној порок за кој најмногу се знае дека е штетен, меѓутоа и најмногу се игнорира сето она што се знае за штетноста на цигарите? Па да, пушењето е на во групата на болести на зависност, каде што доста научни факти луѓето ги познаваат, меѓутоа, како што вие рековте, се игнорираат и покрај бројните предупредувања на референтните установи, како што е Светската здравствена организација, надлежните институции во државата, луѓето, навлечени во фактор задоволство, консумираат цигари, продуктите од цигари и едноставно навлегуваат во штета по своето здравје. Да. Што ќе биде дел од ова предавање? Компанијата Фени не покани како медицински факултет, Институт за социјална медицина при нашиот факултет, да одржиме предавање за превенција на пушењето меѓу работниците. Типично јавно здравствен проблем за кој што би сакал денеска пред овој аудиториум да зборувам кои се научните вистини за штетноста по здравјето и кои се механизмите за одвикнување од пушење и дали во нашата земја постојат такви институции каде што истите може да се обратат и едноставно да изградат здрав стил на живот кој што им го подложи животот и им ќе даде квалитет во нивниот живот. Какво е вашето искуство, колку ваквите предавања, директните контакти имаат влијание врз оние што го следат ова предавање? Па јас очекувам дека барем еден дел од нив ќе побуди интерес и ќе посветат малку внимание на своето здравје. И ова е борба макотрпна, долготрена, меѓутоа секогаш се исплаќа, бидејќи цената здравјето едноставно е бесценето. Да. И вреди секој напор да се вложи во тој контекст. Да. Какви се вашите согледувања со забраната да се пуши во јавни установи, на јавни места, на работни места и така натаму во угостителски објекти, е намалено пушењето воопшто во Македонија? Од моите податоци што располагам, факт е дека процентот или превалентата на пушачи се намалува реално, меѓутоа се уште е висок процент. Ако кажам дека меѓу здравствените работници за кои што имам студија изработено во Македонија, секој трети здравствен работник е пушач, тоа доволно зборува дека се уште е висок процентот на пушачите во Македонија, а меѓу работа активното население уште е повисок, околу 40% од луѓето се пушачи. Дали е нагорна линијата на се повеќе пушачи жени? Да, и во тој дел жените се
во нагорна фаза на растот на пушачи и затоа секоја форма на превенција на пушење поздравувам и ја поддржувам. Советот на општина Неготино утре ќе ја одржи својата 29-та редовна седница. Советот на општина Неготино утре ќе ја одржи својата 29-та редовна седница. Оваа седница е закажана во 18 часот, а на дневниот ред на истата ќе се најдат 20 точки. Советниците ќе расправаат на точки кои се однесуваат на предлог одлуки за усвојување на годишниот извештај и годишната програма за работа на општинската детска градинка Фимо Кулаков од Неготино за учебната 2014-2015 и 2015-2016 година. На дневниот ред ќе се најдат точки за предлог решенија за давање на согласност на статутот, правилникот за внатрешна организација како и правилникот за систематизација на работните места на детската градинка Фимо Кулаков од Неготино. На оваа 20-та седница ќе се најдат и предлог за клучозите за усвојување на годишниот извештај и програма за работа на отворениот граѓански универзитет за доживотно учење Неготино. Предлог одлука за пристапување на општина Неготино како еден од основачите на фондацијата Кластер за туризам на Тиквешкиот регион, како и предлог одлука за давање на согласност и овластување за потпишување на договор за грант за проектот водоснабдување и одведување на отпадните води. Но оваа 20-та седница ќе се расправа и по точките кои се однесуваат за давање на согласност и овластување за измирување односно пренасочување на средства од буџетската сметка на општина Неготино. Предлог одлука за плаќање на заостанатиот долг за потрошена електрична енергија за осветлувањето на училишниот двор на Средното општинско училиште Свети Кирил и Методи од Неготино, како и заостанатиот долг по основ потрошена електрична енергија за потребите на водоснабдувањето во село Војшанци. Предлог одлуки за доделување на признание и доделување на наградата 8 ноември. На седницата ќе се најдат и предлог програмите за изменување и дополнување на програмата за локален економски развој и програмата за комунални дејности и уредување на градежното земјиште на просторот на општина Неготино, а како последна точка предвидена е предлог одлуката за изменување и дополнување на буџетот на општина Неготино за 2015 година. На седницата утре на Советот на Обштина Росоман ќе се расправа и за наградата 17. декември. Градоначалникот очекува и годинава обштинското признание да отиде во вистински раце. Градоначалникот на општина Росоман очекува и оваа година општинското признание 17. декември да отиде во вистински раце. За оваа награда, која Росоман ја доделува во рамки на општинскиот празник, ќе расправаат и советниците на утрешната 33-та седница. Следната година за ваквото признание ќе бидат подигнати критериумите, најавува градоначалникот Стојан Чалазов. Значи, оваа година 17. декември е за нас доста јубилеен, значи би кажал дека ова година точно во декември негде или крајот на ноември се навршува 20 години од изборот наш како иницијативен одбор да формираме општина Росоман. Значи таа 20 годишнина би ја корнисале со нешто како да не речам како нов поттик за да општината работи уште посилно и да после 20 години видиме дали на вистина во тоа време сме ја погодиле правата работа да ја формираме општина Росоман. За таа цел на седницата ќе се расправа за наградата, значи може би уште ова година ќе оде вака по моје, значи веќе смислуваме наградата да на вистина да биде доделена на луѓе кои што ќе дадат свој допринос за Росоман, кои што имат дадено и до сега не викам дека не отиде на во правите раци, значи да не се разбереме грешка, многу него да маса на повисоко ниво покачиме таа награда, макар и да е и финансиски или било каков друг помош, но да биде награда која што ќе го најде вистинскиот оној учесник во животот на Росоман кој што дал повод и дал начин како Росоман да се развива понатаки. Ние разговаравме на ова тема со во комисијата, веќе бидејќи комисијата веќе завршија на утрешната односно на петочната расправа на советот, очекувам да паднат уште некој конструктивен предлог од советниците кои што не се членови на оваа комисија. Знаете дека секој некој мислење ќе си дојде
кој што како градоначалник или го прифаќаме или го оставаме да го доразмислиме, но мислам дека сега како општина сме побогати со едно искуство после како што кажав Дуден и дека општина Росома за 17 декември ќе организира навистина една прослава која ќе биде достојна на овие 20 години од иницијативата. Тренинг работилница во Кавадарци на тема родова рамноправност и насилство. Представници на 8 земји во организација на Советот за превентива против малолетничка деликвенција од Кавадарци изготвуваат филмови кои ќе бидат презентирани пред јавноста. На тема родова рамноправност и насилство, представници на 8 земји, вклучувајќи ја и Македонија, односно Советот за превентива против малолетничка деликвенција од Кавадарци како организатор во хотел Уни Палас, одржуваат тренинг работилница. Целта е да се добие решение кое јасно ќе го потенцира проблемот и ќе го ослободи говорот на таа тема, вели за КТВ представникот на Советот за превентива против малолетничка деликвенција Кавадарци Ѓорѓи Нанчев. Советот за превентива против малолетничка деликвенција, значи е домаќин и организатор на едно од низата на тренинзи кои ги спроведува, значи моментално во Кавадарци од 25 октомври до 2 ноември Советот за превентива, односно СППМД, организира тренинг курс за gender equality или родовата рамноправност, каде се собрани млади од 8 земји, и тие млади учат на оваа тема и учат за борбата против насилството у родовата рамноправност. Тука, значи, овие млади имаат тематски работилници, а вториот дел од тематските работилници, после тематските работилници, е избрана методата за снимање филмови, односно поблиску да им се доближи оваа тема на младите и тие да може полесно да ја сватат оваа тема. Овие млади од 8 земји се собрани овдека и Советот за превентива, значи, го организира и филмскиот фестивал, што е многу важно да кажеме. Значи, овие филмови, краткометражни, аматерски филмови, кои ќе бидат снимени во овој период, на 1 ноември, на 1 ноември во недела во 7 часот, ќе бидат презентирани во киносалата, каде што Советот за превентива, ова е четврти поред филмски фестивал и го организира на различни теми. Значи, првите три беа на различни теми, сега ова е родовата рамноправност и ги покануваме сите млади од Кавадарци и сите постари, значи, не мора само да значи младите, во 7 часот во киносалата во Кавадарци, Кајнас да кажам, ве покануваме да ги гледате овие продукти, што овие млади од овие 8 земји ги направи. Значи, на овој тренинг учесниците кои се дојдени, има некои кои се од невладени организации, примерно, како што каже мојот драг пријател Никола од Србија, тоа е Ком 018, од Босна исто пријателите кои ни се, Космос, Младинскиот центар Космос, има и млади кои се не вклучени во невладените организации, но сакаат да научат нешто на оваа тематика и сакаат да направат добар продукт и едноставно сето тоа да го пренесат преку филм. До сега од предходните три филмски фестивали Советот за превентива ги стави на интернет, ставени се филмовите, може да се најдат на интернет, но до оваа година Советот за превентива ќе отвори YouTube канал. Таму ќе бидат поставени, значи, предходните филмови и овие четири. Исто вашата телевизија во предходните години ги прикажуваше филмовите. Се надевам и оваа година ќе не испаднете во пресред. По школите се уште немаме размислувано, но добра идеја. Никола Божанович од Република Србија информира дека целната група на тренингот има задача да подготви кратки филмови кои јасно ќе раскажат реалноста од секојдневието. Значи, од 25 октомври до 2 ноември овдека во Кавадарци се одржува тренингот Gender Through the Lens од Европската младинска фундација или European Youth Foundation. Значи, оваа обука е на тема родовата рамноправност и ги вклучува целните групи за борба против насилството во родовата рамноправност.
Значи, одбрана е една от по-креативните методи. Значи, овој тренинг да биде представен преку филм, каде што родовата равноправност да биде представена и исто така да биде представено насилството преку родова равноправност, како би било по-близко до младите. Значи, нова обука, младите се доста заинтересирани, се вклучија максимално и се надеваме преку оваа метода да, дека ќе им ја доближиме темата родова равноправност и борбата против насилството во родовата равноправност. Комнуло 18 од Србија од Ниш и СППМД од Кавадарци соработуваат неколку години, повеќе години заедно и само ова е еден дел од сите проекти кои се направени до сега. Задоволна од тренингот, но и кавадарчани и нивната гостопримливост е Јасмина Бања Лучкич од Босна и Херцеговина. Значи, јас сум многу благодарна на Советот за превентива, односно СППМД, што сме поканети на оваа обука и сум многу задоволна што би можела да учествувам на овој тренинг. Значи, самата тема преку филмови, многу сум задоволна што би можела да работиме преку филм, да ги представиме тие филмови после тоа во Кавадарци на младите и да научат нешто по оваа тема. И значи имаме многу убава прилика да се запознаеме со Кавадарци, со луѓето од Кавадарци, кои се многу гостопримливи и им благодарам за тоа. Времето утре ќе биде сончево со умерена облачност и умерен источен ветер. Поделни котлини ќе има и појава на магла и ниска облачност. Температурата ќе се движи до 17 степен. Ова беше се што ви подготвивме во денешното издание на Вестите. Ви благодариме на вниманието.